Почитувани гледачи, вие сте на програмата на КТВ Телевизија. Емитуваме вести. Околу 80% од учениците успешно следат онлайн настава. Моделот за учење на далечина е функционален. Од почетокот на учебната година, бројот на учениците кои што следат онлайн настава е зголемен за околу 10%. За неполна недела, околу 80% од учениците во средните и основните училишта успешно се приклучија кон онлайн наставата, а овој процент од стартот на годината постојано се зголемува, информираат од Министерството за образование и наука. Во сообштението се додава. Останатите ученици и наставници во основно и средно образование пријавиле дека имаат тешкоти при вклучувањето во онлайн наставата, а како најчеста причина ги посочуваат лошата интернет конекција или немањето уреди. Министерството за образование и наука е во координација со градоначалниците, локалните самоуправи и директорите на училиштата и се работи на надминување на овие предизвици. Министерството информира дека моделот за онлайн настава се покажа функционален и успешен, а наставниците и учениците се задоволни од тоа како се одвива наставата од далечина. Апелираме до сите оние кои ја бойкотираат наставата дека секој изгубен ден од учењето е на директна штета на децата. Сите ученици мора да ја почнат учебната година и најважно од се е образовниот процес да продолжи. МОН информира и дека над 98% од учениците од прво до трето одделение следат настава со физичко присуство во училиштата, а нешто помалку од 2% учат од далечина. За учениците кои што немаат уреди за онлайн учење, а сепак треба да учат на далечина, успешно се емитуваат 15-минутни часови на телевизија преку Националната радиотелевизија. Исто така, наставниците имаат обврска да им печатат материјали и редовно да им ги доставуваат, но и да бидат во постојана комуникација со нив и нивните семејства, за да го следат совладувањето на наставниот материјал, се вели во сообштението од Министерството за образование и наука. Јапонија обезбеди итна грант помош за земјава. Овој грант во вредност од 813 илјади евра е за набавка на медицинска опрема и има цел да ги зајакне капацитетите на болниците како помош на COVID-19. Дополнително од редовните половина милион евра грант помош, кои секоја година се доделуваат на болниците, училиштата и општини во Северна Македонија. Во услови кога светот се соочува со една од најголемите здравствени кризи, која има и сериозни социоекономски последици, оваа итна помош од владата на Јапонија во висина од 100 милиони јапонски јени или околу 813 илјади евра е повеќе од добредојдена. Помошта ќе се користи за набавка на медицинска опрема за здравствените установи, за што подетално ќе зборува мојот колега, министерот Филипче. Помошта значително ќе придонесе во јакнење на капацитетите на здравствените установи и ќе им ја олесни работата на здравствените работници кои се на првата линија во борбата против пандемијата. Би сакал да истакнам дека Јапонија секогаш е спремна да не излезе во пресред, покажувајќи ја својата солидарност како цивилизацијска вредност која треба да биде одлика на секој народ. Тие се со нас кога најмногу ни треба итна помош, како што беше случајот со мигрантската криза, поплавите во Скопје во 2017 година и еве повторно сега за време на пандемијата и покрај тоа што и самите се соочуваат со истиот предизвик. Преведено во средства тоа значи дека околу 421 милион евра пари на даночните обврзници на Јапонија се инвестирани во земјава преку разни проекти во значајни сектори. Во рамките на соработката со здравствениот сектор, која што во континуитет трае многу години наназад, и сме сведоци и сега, дека огромен број на соодветна медицинска опрема и покрај тоа што е донирана пред повеќе од 20 години, совршено функционира и се уште се аплицира во здравствената дејност, помагајќи на тој начин во услугите кои што ги добиваат нашите пациенти. Многу е карактеристично за секоја една од донациите кои што до сега сме ги добиле од амбасадата на Јапонија и од Јапонската држава и народ, дека е многу детално проучена на кој начин и анализирана на кој начин ќе се користи, дали вистински ќе служи на потребите на нашите пациенти. Во таа смисла, подршката на регионалните центри и здравствени центри
домови во Кратово, во Кавадарци, во Македонски Брод, тука во Скопје беше нешто на што интензивно работевме во изминатиот период. Задоволство ми е што заменик премиерот Димитров и јас ќе ги подпишеме и размениме нотите за Јапонската помош за итен грант за Република Северна Македонија. Исто така, му благодарам на министерот Филипче за присуството денес. Ова е помош од грант за медицинска опрема во Северна Македонија во износ од 813 000 евра за зајакнување на капацитетот на медицинските институции за справување со COVID-19. Сега, секоја земја се бори против коронавирусот со своји мерки и медицински капацитети. Во исто време, во услови на оваа здравствена криза се зајакна и меѓународната соработка. Јапонија ќе биде среќна доколку бидеме во можност да ги поддржиме вашите здравствени напори. Ќе можеме да ја надминеме оваа здравствена криза побрзо доколку Јапонија, Северна Македонија и сите земји продолжат заедно да се справуваат со оваа пандемија. Јапонија секогаш ги поддржуваше вашите реформски напори кон европланскиот пат. Во оваа прилика, дозволете ми да ви честитам за вашето членство во НАТО, како и почетокот на преговорите за пристапување во Европската Унија. Вашите напори за реформа сега дополнително ќе се интензивираат и Јапонија би сакала да продолжи да ги поддржува. Ви благодарам. Власта на Заев се го покажа вистинското лице. Не ги прифатија предлозите на ВМРО-ДПМН за помош на лозарите. Помило име да трошат на чоколади и фестаци, изјави подпредседателот на ВМРО-ДПМН Александар Николовски синоќа во село Тимјаник. Во Собранието на Република Македонија изминатите три дена се случуваше јавна расправа за состојбата во лозарството и откупот на грозјето. Таа јавна расправа беше иницирана од пратениците на ВМРО-ДПМН и коалицијата на барање на лозарите од целиот тиквешки регион. За жал, власта на Заев и сега само си го покажаа вистинското лице, затоа што после три дена расправа решија да не ги подржат предлозите на ВМРО-ДПМН и коалицијата, кои што кратко ќе ги кажам. Прво, гарантиран откуп на грозјето. Второ, гарантирана цена која што ќе е 20% над производната цена, тоа значи некаде 18 денари по килограм, а не 2, односно 1,5 денар, како што се откупува сега. Понатака, зголемување на субвенциите по хектарот постојни 48 на 96 илјади денари. Ослободување на земјоделците од плаќање на надоместок за земјиште, како и надоместок за вода. И најбитното, државен интервентен откуп на сето грозија кое што не може да се откупи, заради ниските цени кои што ги имаат лозарите. Ова се всушност барања кои што ги има подолго време во ВМРО-ДПМН и коалицијата, кои што ги ветуваше Заев како опозиционер, а сега не ги решава. И ние единствено што побаравме да се издвојат 10 милиони евра од буџетот, кои што може да се најдат доколку се скратат оние непродуктивни расходи или намалат со вртење камионите во рек Битола, или не се купуваат цветни аранжмани, чоколади, фастаци и така натака во владата, и тие средства се наменат за македонските лозари и македонските земјоделци. За жал, власта на Заев тоа го одби, со што го покажа вистинското лице, а тоа е дека не е на страна на народот, туку е на страна на зелената мафија. Ние ќе продолжиме да се бориме заедно со народот и затоа сме на терен, имаме образ да се појавиме пред луѓето и заедно со народот ќе победиме зелената мафија со која што шефува лично Зоран Заев. ВМРО-ДПМН и Мицковски се против новите работни места, глумат загриженост за коронавирусот, а организираат собири кои се опасност по јавното здравје. Реакција на СДСМ. ВМРО-ДПМН до толку се изгуби во својата деструктивност, што почна да се противи на нови инвестиции и отворање на нови работни места, реагираат денеска од СДСМ. Во нивната писмена реакција понатаму се вели. Председателот Зоран Заев присуствуваше на отворање хотел во Кочани во време кога туристичкиот сектор се соочува со сериозни предизвици поради коронавирусот. ВМРО-ДПМН е предводена од губитникот Христијан Мицковски, по секоја цена останува посветена на деструкција, ширење лажни вести како единствен начин на нивно делување. ВМРО-ДПМН наутро глуми загриженост за состојбата со коронавирусот, а попладне организира собири на кои масовно се кршат мерките и задолженијата за заштита од COVID-19. Така наречените протести на ВМРО-ДПМН, кои служат само за спас на фотелјата на Мицковски, се опасност по јавното здравје.
ВМРО ДПМН нема што друго да понуди освен деструкција, затоа губи три пати на избори и затоа уште долго ќе е опозиција. Се вели во писмената реакција од СДСМ. Обезбедуваме месечен надомест за приватно сместување за над 1100 ученици и студенти, најави денеска Дарко Каевски, председател на СДМ и пратеник. Денеска пред пратемниците се измените на Законот за ученички стандард и Законот за студентски стандард. Преку овие измени обезбедуваме правна рамка за реализација на важна мерка од четвртиот пакет. Поради коронавирусот, ученичките и студентските домови ќе работат во посебни околности и по строго утврдени протоколи за да се заштити јавното здравје на граѓаните. Заради намалениот капацитет во домовите, студентите и средношколците, чии барања биле одобрени, а не можат да бидат сместени, ќе имаат можност да одберат месечен надомес за покривање на трошоците за приватно сместување или да одберат надомес на трошоци за превоз од местото на живење до местото на студирање. Оваа мерка офаќа 884 студенти и 347 ученици, а за нејзина реализација ќе се искористат 44 милиони денари од буџетот, предвидени во четвртиот пакет на антикризни мерки. Како одговорна партија, Социјалдемократскиот сојуз и во време на пандемија покажува вистинска грижа за младите, за студентите и учениците. Очекуваме дека сите пратеници, без разлика на партијата од која доаѓаат, ќе ги подржат овие законски измени и над 1100 ученици и средношколци ќе им обезбедиме месечен надомес за покривање на трошоците за приватно сместување или надомес за трошоците за превоз од местото на живење до местото на студирање, со што непречено ќе можат да го следат наставниот процес. Парламентарното мнозинство, предводено од Социјалдемократскиот сојуз, продолжува да работи во интерес на граѓаните и да носи законски решенија кои го унапредуваат квалитетот на живот на сите граѓани подеднакво во нашата држава. Лани Марта беше дел од тимот што стоеше зад организацијата на фестивалот Букстар. Еве веќе годинава како дел од програмата на самиот фестивал, односно нели како автор гостин на фестивалот. Тоа е веќе навистина огромен напредок и многу ни е драго што се случува тоа. Букстар секогаш ги поддржува македонските автори. Уште од самите почетоци имавме програма наречена Македонска поддршка, во која промовиравме книги од млади македонски автори. И еве со Марта исто така ја поддржуваме и ја продолжуваме и таа приказна. Мислам дека Марта со овој роман носи една нова свежина во македонската книжевност и навистина и посакувам уште многу книги, уште многу успеси. Книгата излезе непосредно пред сајмот на книгата, но имаше навистина многу добри реакции, многу добар прием кај публиката и се надевам дека ќе продолжиме во таа насока. Споделувањето на моите книги со другите на ваков начин ми ги полни батериите доволно за да ми одржува желбата и мотивацијата за пишување на едно високо ниво и затоа ги сакам овие настани. Приказна и покрај нели позитивната трема што ја имам. Приказната со која сакам да се запознаете, сметам дека е доволно и вона за да ви заинтересира да го прочитате романот. Но тука се и оние моменти на преобразба на главната хероина, во чии редови се испреплетени сите полки што сакам да ги пренесам на читателите. Искрено се надевам дека овој роман под наслов Шардоне и шпагети карбонара ќе ви послужи како инспирација за позитивни промени во вашите животи и што е воедно и мојата основна мисија на пишувањето. Овој роман носи во себе една убава универзална порака. А таа е: научи се да веруваш во себе и се еволи. Исто така би сакала да кажам дека ова дело од една страна има една
така речено, во себе ја носи таа така речена трендовска проза, всушност модерна проза, проза на модерното време, кое што читателската публика генерално и се допаѓа такви од период на пишување на проза и младите читатели ги сакаат овие, го сакаат овој начин на пишување. А во исто време затоа што го сакаат, затоа што од друга страна пак на многу лесен начин ги носи работите за кои што најчесто ни е тешко да си признаеме. Очигледно ова е движење на 21-виот век, кој што се одразува и во пишувачката форма, каде што едноставно сакаме и ги сакаме тие тешки работи да ги примеме некако лесно и да може да продолжиме понатаму. Сметам дека ова дело, ова прозно дело е навистина добро за младата читателска публика, што не значи и за нас по-возрастните. И во исто време сакам да кажам дека кога ја поверав книгата на Марта во печатена форма, ја добив од нејзиниот татко и би сакала да ја прочитам ова повторно, која што одамна не сум прочитала. Татко. Тајната состојка во рецептот за полубав живот е љубовта со љубов. Од твојата омилена ќерка, Райтер Марта. Го нема Елмас, но тука е Пандев. Подготвени сме за историски надпревар со Косово, изјави селекторот на фудбалската репрезентација на Македонија Игор Ангеловски. Списокот што го објавив, сите фудбалери се здрави и сите се ставаат во функција на репрезентацијата, така да тоа е нешто што ме радува. За жал нема да го имаме Елиф Елмас, но оние што се тука се доволно квалитетни и кадарни да го надополнат неговото отсутство, впрочем јас и во минатото, кога имавме безброј отсутства, кажав дека тимот е тој што треба да го надополни секој отсутство, така да и овој пат не се сомневам во тоа, без разлика колку ќе ни недостасува, е еден мотив плюс да доиграме и за него и да ни се придружи во финалето во ноември. Па надпрва кој може многу да ни донесе, надпрва кој може да не доближи уште повише до Европското првенство, затоа што знаеме, нели, ова е полуфинале, после овој надпрвар, победникот оди во тоа финале. Јас се надам дека тоа ќе биде репрезентацијата на Македонија. Историски, може би затоа што Македонија 30 години чека да дојде до Бараш. Еве, ние сме во таа ситуација. За мене ми бил историски првиот настап на Македонија на Европско првенство. Добро ме познавате, знаете дека сум максимално сконцентриран само на репрезентацијата на Македонија, да се подготвиме добро и да го одиграме овој надпревар на наше најдобро во наше најдобро издание, во што не се сомневам, така да без разлика што се случува во противничкиот табор, ќе срчаат 11-11 фудбалери кои ќе сакаат да донесат победа на својата земја. Јас сум убеден дека нашите фудбалери ќе донесат таа толку очекувана победа со која ќе израдуваат и нацијата. Па тоа е во ова денешно време, нели, и во ситуацијата во која се најде неговиот клуб, нешто што на што мораше да биде подвргнато. Јас уште еднаш само би кажал дека неговото доаѓање тука покажува колку му значи овој надпревар. Знам добро што све разговаравме изминативе 4 години и колкава е неговата желба за Македонија да одигра на Европско првенство. Еве, ова беше доказ дека нема да постои бариера што ќе го спречи да дојде на тој надпревар. Ја им благодарам и на сите што помогна, што асистираа за да тој да биде тука со нас и сите добро знаеме од какво значење неговото присуство во репрезентацијата на Македонија. Веспрем и Мешков ја скокаат групната фаза во СЕХА лигата. Ке се приклучат на пролет. Челниците на регионалната СЕХА лига имаат сериозни проблеми за организација на новата сезона и неколкупати го одложуваат стартот на надпреварувањето. Сепак, СЕХА нема намера да се откаже од 10 екипи кои се најавени за сезоната 2020-2021. Веспрем и Мешков Брест нема да играат во групната фаза,
но ќе се приклучат во елиминационата. Така надпреварувањето би го задржало нивото и квалитетот од предходните сезони. ЦСКА, Москва и Пекинг Универзитет нема да играат, а наместо по 5, двете групи ќе бројат по 4 екипи. Веспрем и Мешков Брест имаат проблеми со ограничувањата во своите земји и патувањата во нив. Затоа напролет, кога ќе се создадат адекватни услови за нормални патувања, ќе се приклучат во регионалната лига. Словачкиот првак Татран Прешов, поради големите рестрикции, сега има најголеми проблеми за организација на своите надпревари и услови ривалите да пристигнат во Словачка. Македонија и оваа сезона во Сеха Лигата ќе ја представуваат Вардар и Еврофарм Пелистер. Организаторот се очекува наскоро да објави по кој систем ќе се игра над преварувањето, составот на групите и календарот на сезоната. Ќе преовладува претежно облачно време со повремени врнежи од дожд, особено попладне и во вечерните часови. Ќе дува умерен ветер од југозападен правец. Температурата до 27 степени. Вие бевте на програмата на КТВ Телевизија. Имајте пријатна вечер!